Општинска изборна комисија го праќа ова известување до граѓаните на општина Кавадарци за дислокација на поедини избирачки места на нови локации. Имено се работи за избирачките места 668, 668/1, кои што беа во Управа за јавни приходи, исто и избирачко место 669, исто во Управа за јавни приходи. 668 и 668/1 се преместени во Основно училиште Гоце Делчев, тоа едно избирачко место во дел за дневен престој, а другото во спортската сала во истото училиште. Избирачкото место број 669 се преместува во гимназија Добри Даскалов. Исто така избирачкото место 670 со претходна локација во противпожарна единица се преместува во гимназијата. За овие две избирачки места, 669 и 670, влезот ќе биде отворен од западната страна кај спортските терени на гимназијата. Значи, гласачите од овие гласачки места ќе имаат влез од западната страна од спортските терени на гимназијата. Исто така, избирачко место број 675 со претходна локација во зграда на општина Кавадарци е преместено во гимназија Добри Даскалов. Избирачко место број 672, претходно лоцирано во АМД Страшо Пинџур, е преместено во спортска сала Јасмин и тоа од страната на бензинската Макпетрол. На сите овие гласачки места, Општинска изборна комисија ќе изготви патокази со насоки за влезовите, да нема забуна помеѓу гласачите. Исто така, информираме дека на гласачките места кои што имаат повеќе гласачки места, тоа се школите, дека ќе бидат отворени повеќе влезови, за да се со цел да ги следиме препораките и упатствата за однесување во време на пандемија. Исто така апелираме до граѓаните да се држат до препораките, да си носат маски, а на влезовите на сите гласачки места ќе има средства за дезинфекција за сите граѓани. На секое гласачко место во ист момент во просторијата ќе има гласачи онолку колку што има паравани. Значи, најчесто во просторијата имаме по два паравани, така да во исто време во просторијата нема да има повеќе од двајца гласачи. Апелираме до граѓаните да држат дистанца пред гласачките места, да имаат малку трпение и разбирање и за избирачките одбори кои што ќе го спроведуваат гласањето и очекувам дека нема да имаме никакви проблеми. Инел го носи најбрзиот оптички интернет до вашиот дом.